ќе ги разгледаме прашање број 3 и прашање број 4 од тестот број 7 од втор тематски тест по математика за осмо оделение деветолетка. Прашањето број 3 гласи: бројната вредност на изразот 7 на трета по 7 по 7 на четврта врз 7 на шеста е. Треба да се определи бројната вредност на овај израз. Да го препишеме изразот уште еднаш. Во броител имаме да множиме степени со еднакви основи. 7 на трета по 7 по 7 на четврта. Степени со еднакви основи се множеа така што заедничката основа ќе се степенува со збирот на показателите. 3 и оттука 1, 4 и 4, 8. Значи ќе имам 7 на четврта, 7 на осма врз 7 на шеста. Да запишеме тоа. Именителот го препишав. Еве сум го назначил собирањето на показателите и добивам 7 на осма врз 7 на шеста. Делење на степени со еднакви основи, заедничката основа, показател ќе има разликата на показателот на намаленикот и показателот на намалителот. Значи ќе добијам 7 на квадрат, 8 минус 6 е 2. Или ги кратам 7 на шеста со 7 на шеста горе и ќе ми остане 7 на квадрат врз единица, а тоа е 7 на квадрат. 7 на квадрат е 49. Вредноста на овој израз е 49. А не само ова 7 на квадрат недовршено. Одиме на прашањето број 4. Равенството 3 на четврта по 3 еднакво на 3 на осма е точно за. Овде недостига 3 на икста. За која вредност, да видиме, можда е запишано, да. И нудат сега за икс еднакво на 2 или 4 да бидело икс, или икс да биде една половинка, или да биде 8. Од левата страна имам множење на степени со еднакви основи. Заедничката основа се препишува 3, а експонентот е збир од 4 и икс. 4 плус икс треба да биде еднакво на 8. 4 плус кој број е 8, јасно дека икс мора да биде бројот 4. Значи се заокружува под Б. И ајде да видиме дали ќе коригираме одговорот. Да. Еднакво на 49 во случајот од прашањето број 3. Со тоа и двете прашања се разгледани, секој од прашањата ви носи по 5 поени. Доколку тоа добро го разбравте, би освоиле 10 поени. Благодарам на вниманието.